Почитувани, професорите, студентите и вработените на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на овој начин се приклучуваат во празнувањата на 5 мај, Денот на македонскиот јазик. Сакаме со стихови од македонската поезија да го одбележиме овој значаен празник. И ако јазикот е единствената наша татковина, аманет што во наследство ни го остави големиот Блаже Конески, тогаш да ги сочуваме и јазикот, и татковината, и да ги оставиме во наследство на нашите потомци. Во чест на 5 мај, Денот на македонскиот јазик, извадоци од поемата Азбукословецот на Иван Василевски. Низ цела велика неутешно бијат камбаните од плаошник и мудра реч, пророчки дзуни. Немушт јазик да ни внушеше, Боже, да никому да не му пречиме, ни на птиците, ни на цвестите, да ни исковаше нова азбука, заумна и безгрешна, пред столбот на соблазноста и пред злонамерноста. Нов краснопис да ни вдахнеше, ново писмо што не ќе ги повредува ни цверовите, ни боговите, ни ехото, ни повејот, ни трепетот во природата. Немушт јазик да ни смислеше, та недугави да не ни го заробат, да не онемиме од злоба, Господи. О, роде, заспан на растоки, до крајот на времето ќе те болат сенишни братопредавства, ќе те родосквернат чедоморци и таткоубици. И векутума ќе лаат кодоши на крстовите, што никнаа на секоја чука. А крстот што го носиме, израсна до небеса. Запалете големи огнови, за да не сгаснете духом, да не ви ги прекројат овошките и душите да не ви ги прекалемат, да не ви го искаколат семето што го посеав по нивието, по угарите, зад грмието, отаде реките, под ридието. Оти, кој разумен ќе ве поими без род и без семе, без потекло и без свест, за светоста на зборот, што го наследивте од големата мајка. Така говори Азбукословецот, праотецот, свештеномудрецот, господарот на црквите, кој е камен и порта во мракот, и ас и ижица, и калемар и светилник на зборот, и кој посеа љубов, и кој го задзвезди небото над плаошник. Оној што го победил мракот, ќе ја победи и светлината. И нема да блада по немушт јазик, и нема да гувее по нова азбука, нема да лунца по нов краснопис, по ново писмо да чемрее. Оти во своето е суштината, и во зборот на големата мајка, и во јазикот што го прими за единствена татковина. А вие, наочи слепци, приочи глуви, гледајќи не гледате, слушајќи не слушате. Боже, ум ли веќе немате, сила ли? Доблест ли немате, храброст ли? Челат ли немате да си ја дочувате? Љубов ли немате да си простувате? И немате ли троа време за молитва, за света реч и слава за светоста? А светоста е во јазикот, во словото, во зборот што ја воспева татковината. Завет за векутума,
кај што е закопано минатото, ќе откопате и дневната. Јас сум Маријана Николова, студент на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. Нашинска. Гане Тодоровски. Да ни е да сме доста колку да се разбистри небото над Бистрине, корабине. Да ни е да сме доволно колку за да се довардиме покрај Вардарине и Струмине. Да ни е да сме нерата колку да се прелееме од колено во колено до кај страјвекот. Малцичка сме ли? Ете па што малцичка, Божем, а веќе со векови, по стопати, по севезден не пребројуваат. Но ние не сме како што сте, како што се. И покрај се, колку сме, толку сме, токму сме. Добар ден. Јас сум Верица Милорадова, студент на Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, на катедрата за македонски јазик и книжевност, втора година. Македонија, Анте Поповски. Еве ја таа проста земја, од воличен камен и сонце. Децата уште не заодени, када откопуваат лобањи по градините. Еве ја таа проста земја, од пајажина и од води. Мудро слободата кај што ги запишува селските имиња, место икони по црквите. И каде летото како судбина трае до последниот востанат. Еве ја таа проста земја, од заморено дишење и од молк, низ која времето одминува и пак се враќа. Со неа да го сподели лажното траење. Еве ја таа проста земја, од грч и од чекање, што ги научи и звездите да шепотат на македонски, а никој не ја знаеше. Здраво, јас сум Мартина Спасевска, студент сум на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. Денес, по повод 5 мај, денот на македонскиот јазик, ќе ви се представам со песната Нерези од Гане Тодоровски. Во секој заглед за немена големина, во секоја мисла победа на невремето. И одвет, ваш сум вчера. Колку е малку нужно в очи да те збереме, колку е многу нужно во дланките на самочувството да те сочувам. Витосни векови време требало да се надживеат, векови невекувани, години низ годините, денови нераздинети. Витосни векови време во костец со забравата и пак ти имаме. Тука сме, речи ни, почесто елате тука и узнавајте ја смислата на своето постоење. Бликотен врутук влеј се во нашите пориви, така да истрајуваме, така да се осмислиме, така да убавееме. Но го зборливо немотио, велиш ли? И покрај се живееме, живееме, живееме. Браво! Јас сум Андреј Јанков, студент трета година на Филолошки факултет во Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност. По повод 5 мај, ден на македонскиот јазик, ќе ве интерпретирам песната Јатка од Санде Стојчевски. Јатка. Аз, буки, веди шум и азбуки, веди шуми, се ведне за да се вдене во мрачно зелено сонце. Поила, опивка расфрлана, каде што тие ќе минат, каде што веќе минале, убави и неразјаснити. Опасни, целите една цел, во едно цели, во едно цело, со напред кренато весло. Над аз, буки, веди шум, и аз, буки, води шуми, во мрачно зелено сонце. Јас сум Ивана Карова, студентка на Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип на катедрата за македонски јазик и книжевност во четврта година. Би сакала да ви го честитам 5 мај, денот на македонскиот јазик. Да си го чуваме нашиот јазик, бидејќи, како што рекол Блаже Коневски,
Јазикот е нашата татковина. Елементот на писмото од Анте Поповски. Глас и тишина кога се сменуваат. Кога се покажуваш, и пак те снемува. И одново кога те откривам како се криеш квечерина во златната линија меѓу житото и ветрот. Читајќи се повеќе надоаѓаат зборови во кои е застапена буквата О, а твоето О е знак во кој е заклучена светлината на сите над природи. Твоето О има облик на мамениот глас. Море е, по кое плови лето со црвени плодови. Сега доаѓа точка, доаѓа крајот. И одново настапува тишината од предсоздавањето на светот. И јас во таа тишина се гледам, како ги искачувам црвените ридови на буквите од твоето идно писмо, затворен во густината на некое твое О, чекајќи те окован со прекрасни синџири, отаде сите угномоли. Отпор. Блаже Конески. Поради силниот спор, макар на непризнат јазик, се уште ги одбирам звуците на македонската лира. Тоа е мојот штит, рамен на вашата сила, силници. Оти гробот со сите и вас ве спира. Спокојство глумам пред вас, дури созвучија барам. Или тајновито име негде во вашиот предел. Тоа е мојот облог во морничавата игра. Тоа е мојата мисла, упорно што сум ја следел.